Живот за сите ќе остане запаметен само како убаво смислен слоган во кампањата на СДСМ. Новата локална власт, освен што бара алиби и покритие за својата неспособност да понуди реални проекти за подобрување на животот на граѓаните, во четвртокот насилно и нетранспарентно назначи 140 членови на надзорни и управни одбори, како и училишни одбори во јавните претпријатија, средните и основните училишта. При тоа на советниците најпрво не им беа доставени ниту имињата на предложените кандидати, а потоа до крајот на дискусијата останавме без да ни бидат доставени останатите соодветни податоци и документи за тоа дали предложените ги исполнуваат критериумите предвидени согласно закон, како што е факултетско образование, работно искуство, сертификат за странски јазик, иако тоа е обврска според статутот и деловникот за работа на Советот на општина Битола. Арогантното однесување отиде до таму што претседателот на Совет потврди дека се работи за партиски војници со образложение дека така се практикувала демократијата во Македонија. Што беше само потврда на изјавата на локалниот лидер на СДСМ Васко Ковачевски од пред неколку дена, со која најави партизација и заробување на институциите, а се под плаштот на божемната слобода. Ова е уште еден доказ до каде оди лицемерието на оваа алиби локална власт, која едно ветува, а друго прави, а најмалку ќе донесе живот за сите во Битола.